Одбојкарската репрезентација на Македонија ги започна подготовките за квалификациските натпревари за Европското првенство. Нашата репрезентација постојано е во престижното друштво во последните 5 години, а за да се пласираме на ново Европско првенство, треба Македонија да ја помине квалификациската група со Грција и Грузија. Капитенот на одбојкарската репрезентација, Никола Ѓоргиев, вели дека нема да биде лесно. Зборуваше за новиот циклус подготовки и очекувањата од првата фаза на квалификациите. Започнуваме нов циклус. За мене многу битен и за цела наша репрезентација, бидејќи со оглед на тоа дека минатото Европско првенство бевме домакини, па не го чувствуваме тој притисок дека мора да се пласираме на Европско првенство. Искрено, групата е по мерка, меѓутоа притисокот е кај нас. Меѓутоа, ние многу пати сме покажале дека можеме и знаеме многу убаво да играме под притисок. Утакмици против Грција и Грузија, кои што ќе бидат оваа година, за мене се круцијални за нашиот пласман на Европското првенство, бидејќи се надевам дека со две победи ќе успееме да го избориме уште оваа година пласманот на Европско првенство. Нема да биде лесно. Најбитно од сѐ е само да бидеме здрави и живи и да можеме овие тешки припреми, во овие, да кажам, жешки услови, да ги направиме одлично, без повреди. А се врати Александар Лјафтов, што е многу плус во ротација, меѓутоа го немаме Лука Костиќ, кој што ќе биде минус, за разлика во ротацијата од примачите. Се надевам дека сите ќе бидеме здрави и живи, дека ќе одработиме максимално добро, ќе одговориме на задачите што ги постави селекторот, ќе имаме доста пријателски утакмици и плус овие утакмици кои што ги имавме од Златната лига, мислам дека максимално спремно ќе истрчиме на 17 август и првата утакмица со Грузија. Селекторот Хари Наковски ги собра одбојкарите во Маврово, каде што ќе се реализираат подготовките, а потоа репрезентацијата ќе тестира со Црна Гора и Швајцарија, а дома ќе се бруси формата на турнирот Чајка со уште два противника. Првиот квалификациски натпревар за Европското првенство 2026 Македонија го игра на 17 август против Грузија, а вториот меч е закажан за 25 август против Грција.